Проектот Спортскиот риболов Еликсир за младите на Спортско-риболовното здружение Кочански рибар, кој започна со реализација деновиве, има за цел да го развие спортскиот дух кај младите, да го промовира риболовот како спортска дисциплина и проширување на можностите на алтернативниот туризам во рамките на општина Кочани. Во реализацијата на проектот се ангажирани дваесетина млади, односно ученици во основното образование и среднисти, кои во наредните шест месеци ќе учествуваат во повеќе проектни активности и обуки за спортски риболов на тапа и фидер техника, заштита на природните водотеци и води, заштита на животната средина и други корисни содржини. Проектот се реализира во соработка со Здружението на граѓани Авена од Кочани. Проектот Спортскиот риболов Еликсир за младите се спроведува во рамки на регионалната програма за локална демократија во Западен Балкан 2, Рилоуд 2, финансиски поддржан од фондовите на Европската Унија и општина Кочани, а се имплементира преку Програмата за развој на Обединетите нации, UNDP.